Со пригодна програма Јавната општинска установа Библиотека Искра утре 15 декември ќе го одбележи јубилеот 100 години од раѓањето на Блаже Коневски. Научен осврт за творештвото на Коневски ќе има доктор Ана Витанова Рингачева, а потоа следува прогласувањето на наградените ученици на конкурсот на тема Твориме во чест на ликот и делото на Блаже Коневски. Програмата завршува со изложба на тема Творештвото на Коневски, есенцијално културно наследство во македонската наука и култура, што е дел од книжниот фонд на Библиотеката Искра, и со презентација на видеозаписи со поезија од Блаже Коневски, материјал подготвен од Министерството за култура на Република Македонија. Настанот започнува во 12 часот.